Темата и оно што го најавивме синоќа, дека денеска ќе имаме гости и представници од Прилепските музичари, тука со нас во студиото се Гордана Костовска и Оливер Лозановски. Со нив ќе проговориме околу нивната иницијатива и барањата, кои што се и официјално доставени до надлежните, како и на кој начин можат музичарите да работат со оглед на тоа што веќе долго време, чинам дека една година, имате практично забрана за работа во локалите и не можете да настапувате. Но најпрво би ви посакала добре дојде во нашето студио. Добро ве најдовме. Како се чувствувате во нашето студио? Супер. Ви благодариме на прекрасната, на прекрасниот пречек. Ние сакаме да проговориме за теми и дилеми кои што вас ве мачат, но не само вас, туку и целата македонска јавност, а тоа е како може да се работи во овие услови на пандемија. Вие одржавте состанок, над 50 прилепски музичари учествуваа на состанокот одржан во вторникот вечерта. Кажете ни нешто, како сето тоа се одвиваше, како се организиравте и бевме навистина изненадени кога слушнавме дека бројката што присуствувале на состанокот била голема, но исто така двојно повеќе има прилепски музичари во Општина Прилеп. Ајде да чуеме најпрво како дојде до таа иницијатива да се состанете и да разговарате за ова. Организацијата беше само иницијативна. Значи, преку социјалните мрежи, преку Facebook, контактираме еден со друг, али најпрвин да нагласиме дека ние како музичари не застапуваме ниту едно политичко крило. Моментално сме најдискриминирани и најоштетени од како е започната пандемијата. По која смисла најдискриминирани? Гордана, од кога ти не си настапувала во некој локал? Каде беше последниот настап и што мислите дека може да се постигне со ова? Последниот настап мене ми беше во Швајцарија и на 11 март беше последната свирка. Имавме малку од прилика август месец и септември во некој град, кај што беше дозволено и кај што бевме поканети да гостуваме, али за една година тоа стварно беше минимално, многу малку. За нашиве протоколи ние што ги бараме, значи не бараме милостина од државата, не бараме некој да не финансира, ние дома да седиме, него ние сакаме како за секој што се изваде протокол за работа, така истото да го направат и за нас. Дали нешто на состанокот се преговараше, се договараше на каков начин би работели? Имате ли вие некои конкретни предлози? Конкретен предлог од наша страна е дека кога локалите како кафичи и ресторани сите добија протокол за работа, а кога не беа отворени за работа, тие си беа обештетени, сето си беше најрегуларно. Навистина ние не можеме да сватиме таа една двојка, тројка или четворка некаде посебно ќе биде сместена, изолирана од сите и наместо да биде музиката на радио, да изведуваме во живо. Оливер, твоето мислење? Моето мислење? Значи, имаме, откако е почната пандемијата, имаш и во Скопје некаде, по некои локали музика, и во Струмица. Како тие? Некаде работат, некаде не. Некаде се организира и настапи, концерти. За некого дозволено, за некого не. За некого, шо викаме, по наше мајка, за некого мајче. Значи ли тоа дека зависи од конкретни општини, на каков начин тоа ќе се организира, или сметате дека тоа е на централно ниво? Бидејќи рековме, во некои градови дури и општините иницира одредени концерти по повод празници кога беше време на карантини, да речеме градот Скопје организираше од нивните музички групи од Скопје концерти за време на пандемија кои што се пренесува преку интернет, онлайн. Како може општината да може да дозволи да работите и да можете да настапувате? Сметате ли дека може значи, тоа ако, да се направи? Ако правиме муавет реално, ние како град Прилеп, моментално немаме музичко здружение. Имаме, во Македонија има 5, така? 4 или 5, да. А ние како град немаме музичко здружение. То ние е еден голем хендикеп. И
ние немаме доставено барање до општина или до влада. Ние најпрво сакаме некој од нашите, сега како ние дека Прилепчани, дека ние се организираме. Сакаме да доставиме барање, ако не можеле во минатото, нашите пратеници или представници во некој од владите, дај да изнајдиме некој начин, да направиме некој закон за музичарите. И ние ќе си плаќаме придонеси и сакаме да живееме од тоа, вадиме пари, ги храниме нашите семејства, да најдиме да се изготви нешто за и музичарите да пида како другите занаетчи. Има бербери, има трговците, ние не сме. Да, значи сметате дека во вашата сфера не се регулирани одредени правила, не само за настапување во вакви услови на пандемија, туку и за можност за работа, каде што вие би биле регулирани на одреден начин, за да може да ги остварувате права како, еве, како што и самите рековте, како занаетчи или пак работници од музичката сфера. Како би можело тоа да се организира? Предлог? Предлог, тоа е, ја би го оставила тоа за тие што си се во владата, тие работи да си ги средат, ние да ни дадат некои предлози тие, па ние да си ги разгледаме и да видиме дали се прифатливи или не се прифатливи за нас. Али стварно е жалосно што да се отвори во регистр ние како пеачи не постоиме никаде. Нема. Како шифра на дејност, поругаме. Да. Како самостојни луѓе кои што се музичари и можат самостојно да се преуваат. Да речеме нешто слично би било како што се земјоделците, тие да. Сами си плаќаат паушал и да. Така натаму. Да. Дали сте стапиле во контакт со здруженијата кои што се веќе постоечки и на каков начин понатаму ќе се организирате како прилепски музичари? Значи веќе имаме остварено некои контакти. Имаше едно здружение во Прилеп, али сега не е активно. Може би, значи дојдовме до некој заклучок дека може би го рестартирале него, али сепак нешто во се случуваше пред два дена, така да ќе се трудиме да направиме нешто за да видиме некаде. Така. Бевте присутни на состанокот 54-ца чина. Да. Рековме дека и двојно повеќе е бројката која што музицира во општината. Каков е интересот од страна на вашите колеги? И она што беше истакнато на состанокот е дека доколку не се реши за скоро оваа ситуација во која што се наоѓате, се заканувате дека ќе го блокирате Плетвар 24/7. Па точно, значи ние свесни сме дека вирусот е тука. Тоа никој не го порекнува и стварно на сите нас ние и жалосно, ние имаме свои фамилии и некого сме изгубиле, свесни сме за бројката, за се имаме разбирање, ние само бараме некој да има разбирање и за нас. Било кој да се стави на наше место една година, да е без никаква поддршка финансиска, добијавме од владата, не сите, некој добијаја, по 43.000 денари. На почеток исто така имаше кај што се даваја 30.000 денари, али тука беше многу мала бројката. Само некој што се, да кажам, поголеми имиња во Македонија, али има многу музичари кои што биле на концерти, кои што свирале и со Благица Петреска и со Благица Павловска, а едноставно тој не е толкаво име како изведувач, него е добар музичар, а тие не зедоја помош. Ние кога изедовме другите 43.000, беше малце поголема бројката за разлика од тие првите пари, али да ги распоредите тие пари во година дена, значи не можете ни основните сметки да си ги платите. Буквално некој иди и ти вика, од денеска ти нема појќе да го работиш тоа што си го работел, најди си некоја друга професија. Ние со ова не се занимаваме по една година. Сите сме се посветиле години. Јас барем на македонскава сцена сум 12 години. 12 години, тоа го знам да го работам, тоа го сакам да го работам, затоа сум се трудела.
kako znam i umem, ali stvarno je teško nekoj da ti reče, svega nema da si to, svega najdi si nešto drugo, pa snajdi se i žive. Gordana, ja se izvinom, ću te nadopomno. Zedovte pomoš da ne dojdime do nedorazbirenja. Zedovte pomoš, četvorica, pet mine oprilje. Da, da. Ja skažem, ne site. Od site muzički imenja. Ali zašto? Zato što nemamo združenije. Koji bi akreditovite nekada se imali? Nije uplećame vo Bitola. Primer je, ja lično sam člen na muzičkoto združenije od 2017. 2017, 2018, 2019 платено, 2020 не платено. Не зедов. Така требало да би. Значи тоа беа критериумите за добивање на помош. А доколку имаме во прилеп здружение, доколку си направиме ние некое здружение да имаме, би била друга, подруга работата. Значи, тоа е сето во ред. Ама немаме моментално, барем јас така мислам, мислам дека и Гордана се сложува, немаме некој кој би се залагал за нас. Залагал за нас. Какво беше расположението од страна на вашите колеги на состанокот и што понатаму? Дали сите имаат разбирање за ова во ситуацијата во која што се наоѓате и кои се чекорите кои што ќе бидат понатаму преземени? Рековте, можно е да се рестартира здружението што постоело претходно, може да се приклучите кон одредено здружение, но бидејќи специфична е состојбата за Прилеп, би рекла, прв пат се собирате на едно место и тоа е добро, што понатаму? После долги години прв пат се собираме. Малце сме поразлични од другите градови. Имаме дружби, али не е тото. Малце е потешко во Прилеп со колегите. Реално, може би некој ќе се налути. Имаме многу што се гласни по социјалните мрежи, гласни по чаршијата, али кога би дошло за нешто да се направи, не сака никој да изгори. Затоа што на некој начин може би ќе биде обележен. Епа се. Тоа е. Да, али јас секогаш кажувам, ја не сум толку многу гласна на социјалните мрежи, споделувам стварно тоа што ме засека и што гледам дека има некоја цел. Исто морам да напоменам дека имаше некоја си, ајде малце, поделеност кај народов, кај што некој викаја, земете нешто асолно, работете, сменете професија, имаме фабрики. Океј, али не сме сите на овој свет исти и тоа не прави... Да. Тоа е убавината во светот, што сме секој различни. Тутун садете. Насадив, јас насадив лани тутун. Насадив шест. Тоа јас сум работела предходно. Не се страмам да го кажам. Нити јас не се страмам. И јас не почнав од дома, не излегов и директно застанав на некоја голема бина и го зедов микрофонот. Не, ја предходно работев сосем други, најобични работи како секоја девојка што работи и што сака да си заработува. Тоа воопшто не е срамота и ние не викаме дека ние се срамиме од некоја си друга работа. Не, едноставно јас се борам за тоа што си е за моје право, за тоа што сум градела 12 години, сум вложувала. Стварно е денеска тешко, не знам, верувам дека и за другите луѓе е доста тешко. Ја првпат се најдов во таква ситуација и окей, се сложувам, ајде во ред, барам работа. Секаде ти барат искуство. Точно е. Искуството ти е на прво место. Колку имаш искуство? А може би сум добра некаде да влезам за менеджмент, за менеджирање, за некоја програма. Можам да научам. Али прво ти го бара искуството, а второ, кај нас во државата многу имав од газдите, што ме одбијаја за работа, што рекоа колку години имаш. И годините се битна бројка, зашто до 29 години пола придонеси ги плаќа државата. А тоа на газдите му е битно. Зошто тој мене да ми плаќа фул придонеси? Јас немам 29 години. Точно. Кога може некој друг? И стварно е тоа... Но во секој случај, вашата професија е креативна професија и доколку има еден период застој, тоа сето ќе дојде потоа во израз. Јас би сакала да ве прашам во оваа година на пандемија, дали нешто творевте, бидејќи дел од музичарите тоа го правеа, снимаја во студија, па објавуваја преку интернет на некој начин, бидејќи и самите велеа дека нешто одвнатре ме тера, јас сум креативец, морам нешто да создавам. Сите имаме желба за да творим. И нема некој што нема желба, али
финансиската ситуација моментално е таква како што е. Така да, јас моментално немам расположение. Јасно. Како што ви кажам, насадив тутун и не се срамам од нештото, пошто сум родител на две малолетни деца. Ај, не од било која работа не би требало да се срамам. Јасно. И не се срамам за да го донесам семејството да живи. Али тоа е што е, моменталната ситуација е така. Пандемијата не на вас, не сме само ние. Свето е паднат на колена. Некој нештото го диригира, дали нешто прави, како прави, не знаеме. Али бараме некој мал начин нешто да се сети некој на нас. Угостителите веќе реагираа, сите кои што се вклучени во индустријата за организација на свадби и семејни веселби, и тие исто бараат одредени протоколи и правила за да можат тие семејни веселби да можат веќе и да се прават, бидејќи луѓето мораат и да се женат, да се мажат и така натаму, крштевки мора да се прават. Дали вие сте стапили во контакт со угостителите и сите оние кои што се вклучени во тој дел, што од нивна страна вам ви е посочено дека еве може на некој начин тие правила да се видоизменат и вие да можете да настапувате? Едноставно, ќе се навратам јас на периодот кога бевме на протест во Скопје, пошто присуствував таму, имаше тогаш на тој протест, реално, стварно многу имаше, малку, од угостителите, од локалите, и од музичарите. Сите сте... Од прилеп бевме некои 12-14 души. Па така, од прилеп. Максимум до 4 коли бевме. По четворица, 16 души. Од Битола. Многу мала е заинтересираноста. А зошто е тоа така? Зошто е тоа така? Дали е страв во прашање? Од она предходното што ви го кажав, дека не сака да биде бележани, не сака да биде... Си се вада, јас имам работа, јас детето го чувам. Многу беше лошо, јас тоа што го забележав, кога беше се затворено, локдаун. И после кога почна малку да се отвара, по некој фабрика, некој си локал, некој такви работи, тогаш едноставно многу од колегите го најдоа спасо, по-добро да влезам сега некаде на работа, ако веќе имам некој пријател или некаде ми се укажала можност, и има доста што влегоја на работа. И тоа му беше голема кочница тогаш. Али пак, исто сме голем број и тие што сме буквално без работа и сме остани на рабо на екзистенцијата. Едноставно. Да, окей, цел свет е паднат на колена, тоа никој не го спорува, али како ние што сме на Балканов, така не е во Германија, кога се роди дете не вика музика. Кога се прави свадба нема. Ние така сме навикнати едноставно, е така функционираме. Да, тоа е тој менталитет. Шо вика Маријан колегата? Гафте. Але капаче да ни се панди во смоки музика, вика. Точно, точно. Но што сме таков народ, весел, едноставно, ние без музика не можеме. Минула свадба, па ајде после за детето, па ајде за роден ден прв. За шо и да, ние сакаме да се веселиме, за разлика што тоа, например, не можам да го кажам за другите земји. Ошто тие не функционираат така, тие функционираат на база на, да, на концерти, на филхармонии. И за сето тоа пак се издаде протокол. Значи има да видиш во сала кај собира 1000, 2000, 10000, ќе биде упола, преку еден. И пак ќе се одржи таа филхармонија. А за нас некако нема некој слух, ние стварно. И вчера имаше објавено... Вирус се излегува од микрофона. Имаше објавено вчера видео на мрежите, каде што колега ваш од Битола, мислам дека беше од Тера, го праша Венко, што мислите за прилепчаниве, за прилепскиве музичари, што кажаја дека ќе има блокада. Тој... Не, никој не гледам дека ни дава нешто конкретно. Ајде да седниме нама си да ги отвориме картите конкретно. Значи, отворени карти, еве, ова можеме да го понудиме, ова можеме да го направиме. Значи, јас сум државјанин нова држава, јас последната година дена се чувствувам толку многу дискриминирано како нигде да не припаѓам. Некој ме тера да бидам тоа што не сум. Сакам да бидам таа што сум.
и сулота држава, живеам тука. Се донесе протоколи за ресторани, за кафичи, за дискотеки, за казината. Па имаме, нека влези некој, нека види што се случува. И не е тоа деливери. Како што кажа господин, значи, да, со должно поштовање, али не е деливери. 90% од нацијата влегува, има влезено во казината. Нека влези и нека види. Дали сметате дека сега, бидејќи периодов, зборувам временски, пролетта доаѓа, ќе биде повеќе можност да се излегува на отворено, да се седи на отворено, имате ли тука повеќе шанса да може да се организираат, еве, во предлог правилата, зборувам, и протоколите кои што вие би ги дале до владата и до комисијата за заразни болести, да може на некој начин да се најдете во таа ситуација, барем да се настапува на отворено? Дали сте размислувале и на таков начин? Сме размислувале и позитивни сме. Искрено се надеваме дека не се откажуваме дека нешто ќе се промени, нешто ќе се смени. Секогаш е доволно да напреш на почеток некој малче кој што ние од прилеп го направивме. Многу мал, али сепак поголем за некој други. Дали во таа иницијатива што ја имавте во вторникот вечерта, имате некаков рок до кога ќе барате одговор од надлежните, од владата, од комисијата за заразни болести? Еве, може би ќе стапите во контакти со локалните власти. Имате ли рок, бидејќи рековме дека, велите, ако не се воспостават одредени правила, ние ќе го блокираме Плетвар 24/7? Вака се, најбрзо, најпрво, да се молиме на Бога да се намали бројката. Так. Значи, за тоа сите сме свесни. Да се намали бројката, пошто имаме стварно многу повисока бројка на заразени, посебно кај нас. Посебно прилеп. На жалост, да. Јас би апелирал да сме издржале една година, че издржиме уште барем еден месец, да видиме како е, шо е ситуацијата. Како ќе се движи пандемијата, здравствената состојба? Да видиме како ќе биде, ќе биде отом потом, како што кажа Фибрегеска, се уште е ова пресно од вторникот, од која се напрес останок. Сега ние ќе се изготвиме правила до да си стапиме во контакт со локалната. Па имаме и наши избраници, пратеници кои се во законодавниот дом во Република Македонија. Значи, сметате дека ќе имате состанок и со пратениците, и со судениците? Па се надеваме, пошто ние не сме партиски, како што кажав на почеток. Ние бараме екзистенција за нашите семејства. Јасно. Не бараме ништо друго. Гордана, дополнување? Дополнување, тоа е, свесни сме сите, на вистина, и за бројките, и за заболените. Како што кажа Оли, чекавме толку време, пак не имаме ние разбирање. Само сакаме некој да ни каже конкретно. Конкретен одговор. Вие спаѓате во таа и таа категорија, толку време сте загрозени. Можеме тука да ви помогнеме, може тоа да се промени. Или, на крај нека каже некој едноставно, не можеме ништо да ви направиме, буквално. Тоа е. Толку. Ево, тутуно не бега сега, кој година ваќе си насадихме. Сакам да кажам уште нешто. Ние во Скопје, кога одевме, кога беше во Скопје тоа главниот, првиот протест, имавме само од толку фотостудија во градов. Знам дека ова малце ќе влија и поинако. Имаше само еден камерман. На настанот во Скопје? На настанот во Скопје. Само беше Сашо Сена. Зошто? Зошто? Кога беа, малце че излезам од тама, тутунарите кога протестираја, чршијата не излезе. Сите живееме од тоа. Од тутуно. Ни дуќанчи, ни цвеќари, ни фотостудија, ни сладкарници, ни бутици, ништо. А сите се жаламе.
Сакате да кажете, се жаламе меѓусебно, се жаламе на социјалните мрежи, никога станува збор за организација и конкретни предлози, тогаш да. Никаде не нема. Ајде вие да бидете иницијатори, добро би било, еве, ова што го направивте, барем на таков начин да се собрат луѓето кои што се повързани директно или индиректно со вашата работа и да се изнајде начин... На сите ни е тешко, да. На сите ни е тешко. Мене ми е тешко, ја си кажу. Имам 17 годишен син што спортува и треба инвестиција во него. И треба да се обстанува, да се екзистира, јасно. Јас ви благодарам за разговорот, ние ќе бидеме во текст со се она што се случува. Почнавте одредена иницијатива, може би ќе се организирате во здружение, па ќе настапувате поорганизирано. Во секој случај, најважно е здравието, да останете здрави, да видиме во контакт и понатаму, и доколку има потреба, би се вклучили и ние новинарите, доколку има потреба, затоа што оваа пандемија наистина навлезе во сите сфери на животот и веќе сме изместени од тој комодитет што го имавме претходно пред точно една година пред да влезе и во нашата држава. Благодарам. Ви благодариме за поканата, затоа што имавте слуха за нас и што ни дадовте можност да споделиме со другите на кои се нашите цели, кои се нашите размислувања, како мислиме за пошироката јавност. Да ги поздравам сите ваши слушатели и да останат во добро здравје, да се чуваат, да внимаваат и се најдобро. Ви благодариме на поканата и од моје име и од име на колегите. Се извинувам доколку сгрешив на нешто, пак ќе кажам, не сте политички дојдени. Не сме политички обоени, единствено што бараме, си бараме малце права за нас и да бидеме клаени во закону, не само да не оцрнува, да вика, е, колку пари зема, колку пари зеде тој, колку пари зеде тој, како зема бакшиш. А реално не се толкава стави ме во закон. Како што мислат. Нека ме стави некој во закону, како за сите, така и за мене. Да, по правила најдобро се игра и тогаш најдобро и се екзистира. И правилата треба да важат за сите. Да. Благодарам многу. Ние продолжуваме со програмата. Верувам дека Никол ќе има подготвено нешто од нашите музички групи, прилепски. Да чуеме музика. Благодарам.